Уапсените затворски службеници во вчерашната акција на полицијата и обвинителството добија притвори и мерки на предпазливост. Шестемина кои го дозволиле бегството на затвореникот осуден за убиство заработија едномесечен притвор, а останатите 11 кои цела недела дозволувале затвореникот да се шета, добија мерки на предпазливост. Зоран Јаневски. Дел во притвор, други со мерки на предпазливост. Шестемина уапсени полицајци од Идризово кои дозволиле бегство на затвореник заработија 30-дневен притвор. На останатите 11 судот им го ограничи движењето. Одземени им се патните исправи. Не смеат да го напуштаат домот, а повремено ќе се пријавуваат и кај судски или полициски службеници. Во меѓувреме, од обвинителството велат дека се собираат докази за потврдување на кривичните дела, за кои ги сомничи 17 затворски службеници од Идризово. Според невладините, најголемиот затвор во државата е место каде царува корупцијата и насилството. Главен проблем велат се лошите услови. Затвореници плаќале да добијат душек, храна, лекови или мобилен телефон. Често меѓу себе се тепале, а мета им се и полициски службеници, бидејќи употребувале прекумерна сила. Во разговори со и едната и другата страна во затворите, како и поплаките што стигнуваат до нас, често пати затворениците се жалат на употреба на прекумерна физичка сила, меѓутоа истите се плашат да поднесат официјално поплаки формално да се постапува под нивните барања. Од друга страна пак затворската полиција се жали дека безбедноста им е загрозена и на нив, меѓутоа и на нивните блиски семејства поради притисоците што ги имаат внатре од затворените лица. Статистиката на народниот правобранител пак открива дека голема е желбата за бегство. Лани побегнале 119 затвореници. Најголем дел полицијата ги вратила за решетки, но 24 се уште се на слобода. Апсењето на 17 полицајци не го коментира управата на Идризово. Велат, случајот се истражувал од октомври, кога полицајците дозволиле да им побегне затвореникот. Тогаш биле суспендирани и казнети на плата. Сега им се заканува и затвор до 10 години. Зоран Јаневски, Сител Телевизија. Екс-разузнавачот Горан Груевски сепак не е пуштен во Хрватска без никакви мерки. Одземен му е пасош од се додека тамошните власти не донесат одлука дали ќе биде екстрадиран во Македонија. Тамара Дичовска со информации. Откако беше приведен па пуштен на слобода во Хрватска, на екс-разузнавачот и началник на петата управа Горан Груевски, хрватските власти му го оцеле пасошот. Според информациите на Сител, тој сега не смее да напушти Хрватска, иако беше ослободен од хрватските власти поради тоа што има азил во Грција. Дополнително, од Хрватска ќе бара документација да им биде доставена од нашето Министерство за правда, зашто се бара Груевски со меѓународна патирница. Од правда вела дека сите информации и документи што ќе бидат побарани од хрватските власти, ќе им бидат доставени. Затоа зошто досега не била побарана екстрадиција за Груевски, вела дека немало никаков допис од Хрватска досега за екс-началникот на петата управа. За Груевски, како и за било кој друг кој е предмет на меѓународна патирница, се бара екстрадиција по добиена информација по службен пат од тамошните државни власти, односно хрватските институции. Официјално од Хрватска немаме никаков допис за ова лице. Единствено известување имаше од МВР, кој исто така даде и дополнителни информации поврзани со ова име, велат од Министерството за правда. Груевски баран со меѓународна патирница беше уапсен во саботата во Загреб, но хрватските власти експресно го ослободија откако покажал документација дека има азил во Грција. Поранешниот разузнавач заедно со неговиот колега Никола Пушковски во 2017 година избегаа во соседна Грција. На 20 им се судеше во отсуство во случајот Таргет Тврдина за нелегалното прислушкување за време на владењето на ВМРО ДПМН. Но со измените на кривичниот законник делото застаре, а сега на обвинетите им се суди само за уништување на опремата за прислушкување. Тамара Дичовска, Сител Телевизија. Бурни реакции по најавата на шефот на дипломатијата за учество во резолуцијата за геноцидот во Сребреница. Имаме все негативни прогнози за македонската економија. Специјализантите продолжуваат со штрајк, незадоволството во македонски пошти расте. Дрскост, бесрамност, неблагодарност се некои од епитетите на адреса на Македонија, откако шефот на македонската дипломатија Буер Османи вчера изјави дека земјата ќе биде еден од коспонзорите на резолуцијата за геноцидот во Сребреница. Реакции доаѓаат и од Белград и од Република Српска.
Бурни реакции во Србија предизвика вчерашната изјава на Османи дека Македонија е коспонзор на резолуцијата на Обединетите нации за геноцидот во Сребреница. Неговиот српски колега овој чекор го оцени како дрскост, па го праша Османи дали ова негов личен став или официјален став на Македонија. Па ми стално имамо ту политику, kad god treba nešto da glasa Severna Makedonija. Oni kažu, pa Albanac nam je ambasador tamo, pa ovamo nam je Albanac ministar spoljnih poslova, pa ovde je Albanac... Pa čekajte, kao da nema Srba negde, a kad je Srbin nešto u Crnoj Gori, onda kaže, a ne može Srbija da utiče, jel tako? Da mene baš interesuje, kako sad to Srbija koja je jedina poštovala Skoplje kao Republika Makedonija? Kako sad odjednom, za koje narod u anketama kaže da je zemlja prema kojoj ima najviše i narod prema kojoj imaju najviše simpatija? I sad pazite kakav je to bezobrazluk. Kaže, da li će se, evo ja pitam Osmanija, će da se pridruži rezoluciji o genocidu nad Srbima u Jasenovcu. Hoće Severna Makedonija bude ko sponzor. Hoćete zajedno da podnesemo rezoluciju? Hoćemo da podnesemo rezoluciju protiv Nemaca. Српски новости ја пренесуваат изјавата на поранешниот српски министер за одбрана и внатрешни работи Вулин, кој потсетува дека Србија е единствениот сосед кој не побарал промена на уставот, името, историјата или јазикот на Македонија. Делевме со нив лекови во текот на ковид пандемијата, им отстапувавме од нашите резерви на жито, брашно и шекер, а СПЦ на Македонската црква ја овозможи независност и име. Северна Македонија за сето тоа на србите им се заблагодари со признавање на така нареченото Косово, а сега и со полет на учество во резолуција која треба србите да ги прогласи за геноциден народ. Знаат северните македонци дека нивниот глас не значи ништо никога се одлучува за нивното име или јазик, а уште помалку за србите. Па затоа можеле барем да се воздржат, ако не можат да ја поддржат Србија, вели Вулин. Османи денеска е без реакција, но вчера порача дека не очекува овој чекор да ги наруши односите со Србија. Обединетите нации на затворен состанок утре ја стартуваат расправата за резолуцијата, а одлуката се очекува на 2 мај. Во пресрет на овој состанок денеска реагираат и српскиот претседател Вучич и претседателот на Република Српска Додич, кој порачаа дека Меѓународниот суд на правдата утврди дека Србија на ниту еден начин не е одговорна за наводен геноцид во Сребреница. Со резолуцијата, чии иницијатори се Германија и Руанда, се бара 11 јули да се прогласи за меѓународен ден на сеќавање на жртвите од 1995-та. Деспина Тодоровска, Сител Телевизија. Кандидатката за председател Гордана Силјановска-Давкова е рекордер по собрани донации. Извештајот за првата половина од председателската кампања покажува дека од донатори прибрала над 320.000 евра. Пендаровски и Османи не пријавиле ниту денар, а втор по донација е кандидатот Арбен Таравари. Кампањата на Силјановска убедливо води според средствата собрани од донации. Во периодот од пред стартот на кампањата па се до 14 април на сметката на штабот на Силјановска легнале 20 милиони денари или нешто на 325.000 евра. Станува збор за пари кои партијата ВМРО-ДПМН и ги донирала на кампањата, откако претходно ги собрала со донации на 526 физички и едно правно лице. Најголем донатор во ВМРО-ДПМН е градоначалникот на Македонска Каменица, кој во партиската каса ставил 565.000 денари, од кои 50.000 се префрлени за председателската кампања. Следи партискиот подпредседател Николовски, кој уплатил 360.000 денари, исто колку што уплатила и неговата сопруга. Останатите донатори се пратеници, градоначалници и истакнати партиски активисти кои донирале суми меѓу 100 и 200.000 денари. Како донатор се јавува и една фирма која донирала 600.000 денари, од кои 50.000 се префрлени на сметката на кампањата на Силјановска. Имајќи предвид дека Пендаровски, Османи и Димитриевски доставиле празни извештаи, односно не собрале ниту еден денар од донации, втор на листата е Таравари.
Собрал 520.000 денари од 5 физички лица. Околу 250.000 денари му донирала Алијанса за албанците и уште 1,8 милиони партијата Алтернатива. Со тоа вкупната сума која Тараварија собрал од донации стигна до 42.000 евра. Следна на листата со најмногу собрани донации е кампањата на Ванковска. Левица собрала нешто над 17.000 евра од 26 различни донатори. Меѓу нив е и Ванковска, која на својата кампања и донирала околу 3.000 евра. По 2.500 уплатиле пратениците Крмов и Апасиев, а по околу 2.000 евра портпаролот Мацановиќ и партискиот секретар Исмаил. Стефчо Јакимовски е четврт на листата со собрани донации. Од 20 донатори собрал вкупно 930.000 денари, од кои 150.000 сам си ги донирал. Согласно законот, партиите се обврзани да ги објават своите донатори во првата половина од кампањата. Александар Спасовски, Сител Телевизија. Со приближувањето кон крајот на кампањата за првиот круг од претседателските избори се засилува и реториката на 7 кандидати за шеф на државата. Продолжуваат нивните дневни активности, правиме кус преглед во продолжение. За мене возраста, како во антиката, значи мудрост, значи знаење, значи искуство, а мислам дека многу успешни председатели имале бела коса и биле успешни. Не плашете се, значи за мене, јас сум сосема во ред и психички и физички. Орна сум за дебата, ама нема кандидати за дебата, па кампањава некако ми е прокси преку некој друг. Во изминативе 7,5 години, или во моите изминати 5 години, ние сме имали и грешки. Индивидуални грешки, некои од нашите другари го прекршиле законот. Но и тука е разликата. Сите тие се соочија со законот и дел од нив се или во затвор или во притвор. Не се памети единствен случај на ВМРО-вски активен функционер кога беше режимот дека отишол да лежи во затвор или во притвор. Ние тоа го направивме. Дали при тоа отидовме до крај? Не. Дали застанавме на половина пат? Не. Дали можеше многу подобро? Апсолутно. Меѓутоа, живи луѓе сме, правиме грешки. Да упатам апел до сите мои против кандидати. Првенствено до 20 најфаворизирани кандидати од македонскиот политички блок и 20 најфаворизирани кандидати од албанскиот политички блок. Да не бегаат од дебата, да дадат можност на граѓаните да ги чујат нашите планови, визии, што тоа планираме од позиција на председател на држава да работиме и сработиме во следниот период доколку бидеме избрани. Ова наменска кампања, имам чувство дека се води единствено за 2 кандидата во државата. Не сме повеќе да дозволиме ниту еден млад лекар да се одсели од Република Македонија. Тие треба да добиваат за време на специјализацијата пристојна плата, за време на обуките кои што ги имаат, за да тие потоа го превземат теретот на здравството во Република Македонија. Инсистирам да придонесот за здравствено осигурување се врати на 13%. Тоа значи ќе имаме средства доволно и за покачување на платите во здравството, и за обезбедување на материјални услови, и за специјализација, и за праќање во странство на здравствените работници, како и она што е најбитно за набавка на нова опрема. Неделава се навршија 12 години од монтирањето на случајот Монструм во врска со петократното убиство кај Смилковското езеро. За ова дело, фабрикувано од параполитичките структури, 5 невини албанци се осудени на доживотен затвор или максимална казна. Од страна на власта, оваа годишнина беше третирана како и сите други, со молчење што ја карактеризира вината. Монструм, Сопот, Бродец, Алфа, Диво населје и други, сите се имиња кои не подсетуваат на отворената рана во нашето општество. Моето прво ветување е членство на земјава во Европската Унија до 2030 година.
Ако имав предизвик, како министер за надворешни работи, да ги отворам преговорите со ЕУ по 17 години чекање, верувајте дека како председател можам да го завршам процесот за членство во ЕУ во следните 5 години. Ќе го искористам целиот потенцијал на Европскиот фронт, целото мое знаење, знаењето од процесите што ги видов, моето искуство, моите контакти низ светот за да го завршам овој процес во следните 5 години. И ви ветувам дека ќе го направам тоа доколку ја добијам вашата цената поддршка. Јас се повикувам на елементарното право на граѓаните да си направат собствен устав. Како председател на држава, јас би ја имала она уставна надлежност да поведам иницијатива. Она што е македонски демос, народ, ќе си остане како основа на оваа држава. Само така, како еднакви граѓани. Јас доаѓам во Источна Македонија за да направам разликата со Западна Македонија, која се гледа, значи овој крај е и запоставен, и запуштен, и луѓето се иселуваат, не дека таму цветаат рози. И таму не е убаво, меѓутоа има живост, има комуникација и плюс По тема на денот, како што најавив, разговарам со Питер Беер, пратеник на ЦДУ во германскиот Бундестаг. Welcome to Sitel newscast. Thanks for having me. You're coming to Macedonia in a pre-election period. What are your expectations from the election process in our country? Yeah, first of all, it's good to be here so shortly before both elections, the presidential elections and the parliamentary elections. Gives me a lot of insights with in my meetings with the folks that I'm meeting and talking about this current situation. And, my expectations is that it's going to be a fair election process, the campaigns with respect and according to rules and regulations that you have in this country. And as far as I see this, apart from some campaign rhetoric, this is expected in every campaign. I think it's going quite fine. Your sister party, ВМРО ДПМН, CDU's sister party, is being criticized as a blockator of the EU integration process because of the lack of support for constitutional amendments, which should be done in order to proceed with the EU integration and the negotiation process. How do you view this matter? Yeah, one thing that I would like to start off with is that the EU enlargement process and the EU accession process of this very country of North Macedonia is very important, should be paramount. Not only for me as a foreigner in this country, as a German, but for your country and also for the whole European Union. I think North Macedonia should belong to the European Union. So ВМРО ДПМН has been criticized, as you mentioned rightly, but if you look to the past, I have never witnessed any top representative of this party who said something publicly as a statement against European Union. On the contrary, from every talks that I'm having over the past years, I have witnessed a lot of pro-European statements. I know for sure they also want an amendment to the Constitution, but they have their arguments and reasons why they, said not now. And with regard to the procedure of the constitutional amendments, and also with regard to, the behavior, the acting of Bulgaria and some of the top representatives, I have a lot of understanding why ВМРО ДПМН acted like it acted. And they get, by the way, a lot of support. The vast majority of Macedonians are, sees it the same way. So that's also, as far as I see, that they get a lot of support in these current campaign and for the upcoming elections. So very much pro-European. They have their arguments on their side. And after the elections, if they win, if they build a government or any other government in North Macedonia, certainly will have to do with this issue. And my expectation is from the next government of North Macedonia is being pro-European, make that constitutional amendment, not next year, but look into that very issue before this year is over. Mm-hmm. Do you think that the international community also understands these arguments
that VMRO-DPMNE has? You know, I mean, it does not come as a surprise now. For quite some while, representatives of this party have traveled through the European Union and also talked with the Americans, also always play a role when it comes to this region of the world. But we have had a lot of meetings with them, both in Brussels and in Berlin and elsewhere, and they explained their narrative, their arguments, and you know, the line of reasoning I and others could very much understand. So yes, I think yes. But again, pro-European, I think where they need to increase their efforts is a little bit with regard to establishing credibility when it comes to being, you know, behind the constitutional amendments immediately after they have formed a new government. You're aware that here in Macedonia they are referred to as a pro-Russian political party by the government, who is claiming that is the pro-European or the pro-American front in Macedonia. Do you think that it's reasonable to say that there are two blocs in Macedonia? The fact is that no serious political party in this country has is against the European Union and the integration. Yeah, you know, looking into the various campaign and party programs, I don't think there's anyone like outright being pro-Russian. So that's right. Most of them or all of them claim to be like pro-European, which is a good thing. If you look behind, of course, I don't know. I can't see behind everything, but I think it's fair to say that I cannot detect really a pro-Russian bloc, political bloc, or political party bloc in this country. I think we have to be a little bit careful not to overrate Russian influence in this country. So I don't have really serious concerns in this regard. As a member of the German Parliament, of the German Bundestag, you supported the protocol for this country's membership in NATO. That was 5 years ago. But in your speech in front of your colleagues, you strongly criticized the reform process, and you said that emphasis should be put on rule of law, fight against corruption, more quality reforms in the country. How do you evaluate the situation today, 5 years later? I can't remember my speech of 5 years ago, but thanks for reminding me. And I trust that everything is right. First of all, I would like to start with NATO membership. It's a good thing. I mean, we strongly supported that, and I welcome North Macedonia as a NATO member country. They are doing a tremendous job. It's good to have them in. So with regard to reforms, it's still on the table, although we have to acknowledge also in the EU progress reports that some progress has been made, but on some of the things in the so-called cluster one, the fundamentals, fight against corruption, which is number one, I would say, reform of the judiciary, and also rule of law. All these three are labeled with still top priority when it comes to investing more in time, personnel, and efforts in reforms. So this is still on the table. It's not a thing that is already over. So 5 years ago and now, yes, there has been progress. We have to acknowledge that. But also it's not over. It's a progress, it's a process which still have to be done much, much more. Yeah. How do you evaluate the effects of the Berlin process, which started 10 years ago, from today's perspective? Yeah, happy anniversary, 10 years of Berlin process initiated by back then German Chancellor Angela Merkel, by the way, from my party, CDU. Yes. It was a good initiative. In the last, I think, like 2 years or so, I was from time to time wondering, is it still alive? I mean, seeing that there were like summits and meetings both in the region and also in Berlin. The next one, the 10th one, will be back in Berlin again later this year. So this is a good thing. Sometimes I'm wondering, where are the new or fresh ideas? What are the outcomes? But hey, look, I mean, I still believe in the Berlin process. It's about bringing the governments of the countries, not only the government, the countries and their representatives together, communicating, and if something good comes out of it, if they interact by themselves more intensely without that somebody else from outside has to push them, it's a good thing. And let me add to that, seeing that the Berlin process was originated and still is a thing amongst governments, purely intergovernmental, I would also like to see more interaction between the parliaments of the region. So parliamentarians need to step up and
need to see that they are the representative, the directly elected representatives of the respective folks, citizens in their countries. So that is an idea that I would like to bring to the table as well. What is Germany's role today in the region, and do you think that all of these countries that were part of the Berlin process have a certain future in the European Union as members? So I would thank you for that question. I would start with answering the latter part of the question. A clear yes, clear perspective of all the countries of the region, and if we talk about the region, we're talking about the 6 so-called Western Balkans country, which includes North Macedonia. We're going back to 2003, the promise and perspective of Thessaloniki. Sometimes I hate to repeat this because it's like a long time ago, and sometimes I have my doubts as well. Are we doing enough as European Union, as Brussels, as Berlin, as Paris, and so on, to actually live up to that promise that we made in 2003. But that clear perspective is still unchanged on the table. Over the time there has been a development with regard to new methodologies and everything, but the perspective is there. I would never say a clear date. There's a lot of homework in this accession process of the respective candidates of the countries of those 6 Western Balkan countries. It needs to be done, needs to be implemented. We talked about some of the reforms of North Macedonia, which has been looked into before, but which is still on the table to be done. Germany's role. The Serbia issue probably is going to be very important for the Which one? Kosovo-Serbia. Kosovo-Serbia is a special thing because it's not only the normal accession process, but they have the special issue with the normalization process amongst each other, which is really sometimes a little bit frustrating, because sometimes you think, it goes 2 steps forward and then 1 back, or 1 back and 2 forward and 2 back, but we have to look into that because the countries are surrounded by EU member countries, and they are in the heart of the existing European Union. They naturally belong to the European Union. So that was the second part of the question. The first one, which was referring to the role of Germany in the Berlin process in the region, the countries. As far as I see it, Germany is still playing a role as giving a lot of financial contribution through Brussels, but also bilaterally, directly. So this is something that we are quite proud of, and we should not, decrease. And also with regard, we talked a little bit about the Berlin process. I'm happy that the incumbent German government is also still believing somehow in the Berlin process. But as I mentioned earlier, Germany should step up, should come up with some fresh ideas, not alone. I'm quite happy to see that this so-called Weimar Triangle, Berlin, Paris, and Warsaw, it's not a part of the Berlin process, but it's a very strong and important axis within the European Union. And my expectation is that we see a lot of new, fresh ideas, new power within the European Union, because let's face it, the European Union as it stands now is not as strong with regard to its belief in itself, in its own strength, as I think it was like 10 years ago when the Berlin process was created. Yes. With the crisis in the Middle East and the recent developments between Iran and Israel, how serious do you think the consequences could get for Europe and for this region? I strongly condemn what Iran has done to Israel, the massive attacks with hundreds of drones and missiles and rockets. It's the Mullah regime in Tehran has ridiculed itself, celebrating a victory, whereas 99% of the drones and missiles have been, shot off the sky, which is a big success for Israel. I am concerned that in the near Middle East region, that something now is going on with regard to the change of the quality. But for the very first time, Iran directly attacked Israel, not through its usual proxies like the Houthis or the Hezbollah, for example. So there's a change in quality. De-escalation is, needs to be done, and I'm quite
happy that both US President Joe Biden, but also the German government and others have reached, and together with the Qataris and the Saudis, on Tehran and on Tel Aviv, that they, somehow achieved that they de-escalated the situation, that the foreign minister of Iran said, this was it, more or less. And we still have no clear decision from Tel Aviv, but the war cabinet has been in session, and as far as I understand, that they understand the situation, that there does not need to be a strong, answer, some kind of retaliation. Benjamin Netanyahu is a very smart guy. He also has to be tough. Israel has all right legitimacy to fight back. And like 2 days ago, I set up a tweeted on X, said this needs to have the Iranian attack needs to have an adequate answer, which would, for me, include a tough answer, and Israel would have a legitimate right to do so, to defend itself. But it's also prudent to use sober-mindedness at this very point in time. Nobody could be interested in an escalation of the situation, but because that would mean not only for the near Middle East, but also for our role, which would certainly involve more involvement financially, militarily, would have a negative effect also on the security and stability in Europe and in the Western world, with terrorist attacks also in our countries, and nobody wants that. Yes. Mr. Baird, thank you very much for being with us this evening. I enjoyed it very much. Thank you a lot. Thank you. Најнизок раст, највисока задолженост, ММФ го објави најновиот извештај во кој се пресликани прогнозите кои неодамна ги даде и Светската банка за Македонија. Прогнозите не се позитивни. Растот нема да надмине 2,5%, а инфлацијата може да ги надмине предвидените 3%. Најнизок раст во регионот, висок буџетски дефицит и голем јавен долг. По извештајот на Светска банка минатата недела, денеска и ММФ од Вашингтон со загрижувачки прогнози за македонската економија. Годинава растот ќе изнесува само 2,5%. Инфлацијата 3% со ризик да биде повисока, поради зголемените плати во јавниот сектор и повисокиот минималец. Минусот во државната каса надмина 5%, а обврската за изградба на автопатите и повисоките плати на административците прават дополнителни притисоци врз буџетот. Новите стратешки инвестиции во енергетиката наметнаа нова давачка која може да го зголеми фискалниот ризик, заедно со загарантираните обврски за купување струја, пишува ММФ. Разочарана платата од ДДВ, приливите од акцизи се помали од планираните, а трансферите од буџетот поголеми од плановите. Затоа според ММФ, предизвик за новата влада ќе биде фискалната консолидација. Јавниот долг го прекрши воведеното правило и надмина 62% од бруто домашниот производ, а има и заостанати неплатени обврски кои се уште се високи, со ризик уште повеќе да растат. Монетарното затегнување помогна да се задржи нивото на се уште високата инфлација, при намалени увозни ценовни притисоци од храната и енергијата. Заекнување на одржливост, зголемување на продуктивноста и структурните реформи ќе бидат клучни за поголем раст, при зголемена несигурност и ранливост, пишува ММФ. Невработеноста се зголеми, вработеноста стагнира, сиромаштијата се намали поради антикризните мерки и повисоките плати, но со побавно темпо во однос на пред пандемијата. Наспроти негативните ризици, во извештајот е наведено дека напредокот во преговорите со Унијата може да го зголемат растот и да го приближат стандардот на граѓаните со онај на Унијата. Препорачуваат за зголемени приходи во буџетот, во напорите за декарбонизација, да се воведе данокот за јаглерод, односно за загадувачите. Наташа Мерсовска, Сител Телевизија. За една година 14 основни училишта во Македонија ставиле клучна врата. Статистиката забележува намалување и на бројот на паралелки и на ученици, а пораст има само кај бројот на наставници. За само една година 14 основни училишта ставиле клуч на вратата. Државниот завод за статистика го објави извештајот за минатата година, според кој за 2665 се намалил бројот на основци на крајот на учебната година споредено со годината претходно. За 11 години бројот на ученици во основно училиште се намалил за 11810. Сличен е падот и во средното образование.
Според податоците на ДЗС, минатата година имало за 2700 средношколци помалку од годината претходно. Меѓутоа, она што загрижува е бројот на ученици кои биле запишани во септември, но не ја завршиле годината тука, во Македонија. Кај основците, разликата е 2854. Полоши години единствено биле учебната 2017-та, 2018-та и 2014-та, 2015-та. Кај средношколците пак, разликата е 2549 и таму полоши години биле само 2015-та, 2016-та и 2016-та, 2017 година. Според експертите, намалувањето на вкупниот број на ученици се должи на намалениот природен прираст, но намалувањето на ученици во текот на една учебна година е добар индикатор за иселувањето од државата. По основ најголем дел на иселување на младото население и иселување од земјава со карта во еден правец, тоа е намалување по основа на фамилиарни иселувања, односно семејство и домаќинство кои што целосно заминуваат во другите земји по Европа и свет. Државната статистика забележа и пат на бројот на паралелки и во основно, меѓутоа и во средно училиште. Во основните училишта лани имало 60 паралелки помалку од претходната година. Меѓутоа, претходните години имало тренд на раст на бројот на паралелки и практично сега нивото е на учебната година 2020-2021 година. Средните училишта изгубиле 49 паралелки. Таму трендот е малку поразличен, бидејќи бројот на паралелки 2 години поред паѓа, но годините претходно растел. И додека бројот на ученици опаѓа, бројот на наставници, барем во основните училишта, расте. За само една година вработени се 283 наставници во основните училишта. И тоа е тренд кој трае веќе 11 години, за кои вработени биле 2185 нови наставници. Кај средните сликата е различна. Таму бројот на наставници континуирано паѓа. Само лани се намалил за 55, а во последните 11 години средните училишта изгубиле 278 наставници. Даниел Василев, Сител Телевизија. Алкалоид донираше течен омепразол на детската клиника и клиниката Козле во вредност од 12 милиони и 200.000 денари. Со овој иновативен лек на компанијата, кој неодамна за прв пат во светот почна да се произведува во течна форма и тоа во алкалоид, ќе бидат третирани околу 200 дечиња во текот на годината кои имаат проблеми со желудочна киселина, а се на лекување во овие две здравствени установи. Поеѓајќи од нашиот врвен приоритет, а тоа е луѓето и здравјето пред се, уште еднаш покажуваме дека како компанија сме тука да помагаме онаму каде што е потребно. Грижата за заедницата во која делуваме е најважна за нас и особено кога се во прашање нашите најмлади, нашите најдраги, а тоа се дечињата. И тука секогаш може да рачунате на Алкалоид како на компанија која е тука спремна, гордо застаната и ќе биде партнер на македонското здравство и на македонската фармација во сите овие ситуации кога е потребно да бидеме тука и да помогнеме и од друга страна да развиваме и нови модерни форми на медицински средства кои се потребни за нашите граѓани. Тоа ни овозможуваат да ги лекуваме нашите пациенти со најсовремена терапија по најнови протоколи светски признати за голем број болести. Олеснувањето се состои во полесниот начин на апликација, полесниот начин на дозирање, што секако дека представува олеснување не само за пациентите, туку и за родителите и за нас како здравствени работници.